Изградбата на пензионерскиот дом во Штип заглави низ судските лавиринти. Председателот на Сдруженијето на пензионери за Штип и Карбинци Александар Захариев се надева дека судска разврска ќе има и секи биде во интерес за доизградба на домот за пензионери. Од 2015 до денес од инспекцијата имаме забрана на градба. Меѓутоа, ние према извоđačo имаме чак шо више надплатено. За кое? Постоje пријава у јавното обвинителство. Тај дом со капацитет ќе биде од 120 наши пензионери и ќе настојуваме по секоја цена да се изграде. А судската одлука како ќе биде, што ќе биде, тоа е на таа инстанца. Поддршка за доизградба на домот за пензионери во Штип од локалната самоуправа има, но има и предлози од пензионерите. Ако се соберат средства, работите ќе завршат до самото финале. Првиот мој предлог беше, бидејќи ние тренутно средства немаме. Тај капитал ни беше, тај го инвестираме тамо, меѓутоа со забраната средствата ни се умирување. Сега, натамо, мојот предлог беше, ако се најде или да го даеме на фондот под ПИОМ, они да бидат понатаму инвеститори, али ние да бидеме дел од капиталот што сме го уложили. Така да, исклучиво за нашето подручје Штип, да бидат минимум 50 легла, а уколку ние успееме и натаму да го довршиме домо, тоа ќе значи 120 наши пензионери. Сега активностите за доизградба на пензионерскиот дом во Штип стоат во место, но од Сдруженијето на пензионери се надеваат дека во блиска иднина повторно ќе почне доизградбата на домот за пензионери во Штип, така што домот ќе добие свој покрив, а ќе се уредува и внатрешноста.